earlier today, because they don't want the Muslims to have a mosque in Copenhagen. And all of us here say, if the Christians can have churches and the Jews can have, then of course everybody should have the right to be to have their own personal religion. We've gathered here today to show that the people in Copenhagen would like to have room for every people in our town. Ono što mene me impresionira kako čovjek vo ovaj del na planetava Zemlja, vo Švedska, во која за прв пат престојувам неколку дена, е податокот дека лицата со инвалидност, независно од која категорија, слепи, глуви, со телесен инвалидитет, ги среќаваме секојдневно и во сите места на општеството. Тоа е нешто фантастично чувство, бидејќи се наметнува, сакали или не, потребата, како е кај нас. За жал, не можеме да се пофалиме со толку прилагодено општество како што тоа Шведска го направила за нивните сограѓани, меѓутоа не ме напушта чувството дека нашето општество се движи во тој правец. Интересно е да видите дека ниту староста, ниту инвалидноста не им дава за право на луѓето да бидат сврстувани во некакви маргинализирани групи заради немоќноста или заради поинаквоста. За време на нашиот престој овде во Малме, во Шведска, се случува и фестивал на глувите, на краткометражни, долгометражни филмови. Градската библиотека може да се пофали со многу извонредно многу материјал кој е издаден од проблематиката на лицата со инвалидност, особено од областа на знаковниот јазик. Заклучокот е многу едноставен. Ние имаме уште многу да работиме. Македонија има уште многу на тој пат да одработи. Верувам дека и шведјаните еволуирале низ тие прашања, меѓутоа имале отворено срце да ги следат нивните потреби и да им ги услишуваат. Македонскиот народ е топол народ, чувствен народ, и јас верувам дека сите луѓе во македонското општество ќе изнајдат сили да ги подобруваат условите на нашите родители, на нашите граѓани, деца, најмлади, најстари со инвалидност, како што тоа го направиле овде. Речи си да нема објект кој не е архитектонски прилагоден. Насекаде околу вас, до вас, ќе видите луѓе во колички, се движат сами, без никаква помош. Животот го имаат во собствените раце. И тоа е чувство кон кое се стреми секој инвалидизиран човек, па вклучувајќи ги нашите граѓани. Трговските центри, библиотеките, се е прилагодено. Значи, кај нив паркинзите изобилуваат со слободни површини за паркирање на управувачите на моторни возила. Веќе видено, значи, за оние кои што често патуваат во европските земји. Тоалетите, интересно е дека во секој објект има тоалет кој што е достапен за луѓето кои имаат инвалидност.
за мајките со деца, за старите луѓе, што значи дека навистина е, што може човек повеќе да го радува од податокот, дека овдека размислуваат за секого и во секоја прилика, сите да се чувствуваат еднакви и тоа навистина во праксата може да се види и да се регистрира. Значи не е мртов збор на хартија, туку е нешто што е одработено и швејаните го живеат. Сите честитки за она што го направиле, а нам нека ни биде ова како една поука, дека старата и добра изрека се се може, ако се сака. Доведен се во Малме во театарската школа на истражување на мојата докторска тема обредот и театарот и швејаните се многу гостолјубив народ. Ето, отворена ми библиотеката и со денови можам да истражувам навистина прекрасни книги. Библиотеките се отворени за странци со полна доверба. Еве сум сам тука, прелистувам по книгите, се тоа на што предходните театарски сонувачи го оставиле како дух, како нешто што е дар од Бога. Театарот кој сонува да го промени светот и да ги сближи луѓето. Напишане се илјадници зборови, а словото е од Бога. Човекот да биде подобар, театарот кој е базична потрага по Бог, по Господ, по повторно спознавање на еден поинаков човек, човек кој ќе му биде брат на другиот човек, човек кој ќе биде подобар за тоа што ќе го прифаќа оно што е различен од него. И театарските уметници постојано се обидуваат да направат представа која ќе го промени светот, која ќе зборува за еден друг човечки систем, не оно што владее денеска, системот на материализмот, агресијата и владењето на посилниот. И тука има илјадници книги со беседници од кои можете да видите дека и пред вас луѓето сонувале. Го сонувале истото оно што и ние денеска сакаме да го направиме. Тоа е обединет свет, свет кој се обидува некои луѓе да го направат предреме, како Александар Македонски, а и последниот месија кој ќе не донесе во спасението Исус Христос. А тоа е светот на заедништвото, светот на Божјата љубов, светот да бидеме едно со Светиот Дух, со светлината, со Бога. И тоа е во суштина целта и дарот од Светиот Дух, оно што се занимава и што се бави театарот. Не сум ома за бегање, имам платно ливе Георги за белење. Имам платно ливе Георги за белење. Остави го на мајка ти, нека бели моме стојне, нека плачи. Нека бели моме стојне, нека плачи. Новата република во рамките на Југословенската федерација, Македонија, беше од Србите парано викана Јужна Србија, од Бугарите се сметаше како Западна Бугарија, а од Грците како Грчка провинција, каде што Александар Велики го имаше своето потекло. Тито еднократно пресече, вика Македонија е Македонија. Освен тоа се призна и македонскиот јазик како свој јазик. Првиот македонски водач, Методија Донов Ченто, не остана долгорочно на својата служба. Тој долго време си имаше борено за македонскиот јазик и македонската самосталност. Од бугарските власти, окупациони власти, му се понуди во текот на војната соработка да соработува со нови, но тој го одби тоа и се обрати до партизаните. Бакалницата на Ченто во неговиот роден македонски град Прилеп беше прифатилиште за локалните комунисти и партизани. Ченто беше затворен од бугарите,
mnogo slobodija. U juli 1944. godina to se sastalo su Tito na ostrovo Dvis i tamo baraše priznavanje i da se objedini Makedonija, koja se do Egejskog more, vključujući go i tije podreća su makedonsko govorno naselenije. Kada što legovaše isto tako i glavni od grad Solun, či grčki identitet беше релативно тогаш запознат, откриен. Ченто верувате дека го ја доби ова обетањето од Тито, наместо да се оди македонските партизани да одат на југ, добија наредба крајот на 1944 година да се оди спрема управец на Срем, Северна Србија, каде што беа вклучени во борбата против германската војска која се повлекуваше. Во тоа време Белград веќе беше ослободен од партизаните во соработка со Црвената армија. И Ченто сметаше дека македонскиот влог тука е непотребен. Тие ќе направеа поголема корист ако ја обединеа Македонија. Ченто си даде својата оставка, но сепак беше осуден на долгорочна затворска казна. Умри предверме 1957 година. Низ двори се шета мома Катерина, бело променета, како галабица. О, фама нама, како галабица. О, фама нама, како галабица. Е, уште нека? Не знајме. Ситно дробно одиш. Јас сум Богоја Ѓорески, во село Ташмолуиште. Ево, скоро преку 30 години сум се наоѓам во Малне, Шведска. Ево, утре вечер па се спремам да одам во мајка Македонија. Сакам да прославам Свети Кирил и Методи в петок во моето родно село Ташмануиште и Охрид. Нема ништо по-ого него да си живодиш дома и си ставиш своите верски и национални празници. Таму ќе се сретам па со многу наши и од политика, и од религија, и од роднини и пријатели. Малме е познат патриотски центар уште кога Македонија беше, така да речеме, само идеја додека беше во рамките на Југославија. И познати личности се тука поминат. Една порака на луѓето што биле во битката за Македонија уште од почетокот да дадете за нашите генерации. Абе, за нашите генерации и за сегашните, и за идните генерации важи да се продолжи борбата за обединување на Македонија во обединената Европа или обединетот Балкан, али и да не попуштиме под името, уставното име Република Македонија да остане и малце да поведеме рачун за што се случува во Република Македонија, посебно со шиптарството и со исламот и со сиромаштијата и за македонските работи. Тие четири работи треба нашата влада и нашите политичари посебно па да обрнат внимание. Инаку се знае дека тука беше еден од легендите на македонската битка Драган Богдановски. Вие си имате сретното и неколку збора само да кажете. Па, Драган Богдановски, јас се запознавме од август 90-та до 98-та година, до неговата смрт. 8 години бевме заедно, неразделни. Мојот дом му беше и негов дом. Многу се боревне, како успеавне, времето па ќе покажите. А друго ли ти решам, едно са ќе се вратам пак. Како десе, имајам си јас, да, опците, зимно време, нарак. Шо, дадеце и таму ги... Сеноќе во Фрлени ги чува.
и ќе се пикнав, имаше близо воденца одма, се пикнав кај воденчарите, со тие со кожу и вака, и зборва како е во Америка, како е во Австралија, како е во Канада. Вика во Европа, не можеш да бидеш газда. Ка би дал, не можеш, вика. Како дете ме, тие збори ги слушам, маја се бил сум. А Австралија, чако си способен, си му знам, Канада исто, Америка исто. И стварно овде ка се осети, значи, мештанино, европски човек, мештанино, гаста е. Не дава тој ти да дадеш. Не ти дава ти да дадеш. Не дава, да. За македонската фаланга, контра римските легии, нагласува дека сарисата била, можеше да била 14 кубитус, која е пресметана во денешно времена околу 6 метра. Други податоци се кажува дека нешто помала била должината околу 12 кубитус. Истовремено не знаеме за ова. Некоја целосна ова зариса се уште не е пронајдена. Тоа беше оружје кој се употребуваше во борба и каде што беа уништувани, значи тие се кршеа. Специјално на шилот. Шилот се има најдено, али самата дршка, рачка е ги нема. Поцелена не е најдена, да. Врвови од зариси се наоѓаат. Исто така нема вика некој очевидно објаснување како се користела ова зарисата во армијата на Александар, во Александровата армија.